себе секогаш сум се трудил да се определам на страната на слободата и правдата. И кога пишувам, и кога сум во политиката. Чувствува во се што беше темелење на македонската државност и независност, но ова што се случува денес, не ми беше на ум. Денес мора да избереме и донесеме нова одлука. Дали ќе запреме со демократијата и заглавиме сами, дали ќе ги загрозиме културните корени на нашиот народ или ќе продолжиме по нашиот пат. Не можеш да избираш во какво време живееш, но можеш да го избереш начинот на кој го живееш своето време. Дали слободата ќе ти биде водилка или стравот и послушност. Треба да направиме она што можеме. Простум да се бориме за себе, за своите, за својот народ. Така ќе направиме демократска држава, дел од светот на кој припаѓаме, обезбедена за навек. Таму е мојата борба, заедно со сите наши борби. Македонија, интегрирана и обезбедена. Љубомир Фрчковски, број 7.